Добро е што Мексико не е во Африка. Тоа го спасува секретарот во кабинетот на премиерот Драги Рашковски од 14-дневен карантин предвиден при враќањето од овој континент. На Рашковски засега не му се заканува ниту кривичен прогон, ниту разрешување. Јавното обвинителство за организиран криминал соопшти дека ги следи случувањата поврзани со набавката на софтвер за сообраќајни прекршоци, но за да се припише евентуално кривично дело, треба да се почека реакција од МВР и од финансиската полиција. Доколку МВР и финансиската полиција не постапат согласно нивните надлежности, обвинителството ќе постапи согласно законот за кривична постапка, односно јавниот обвинител сам ќе го преземе секое действие потребно за откривање кривично дело и за гонење на неговиот сторител. Шефот на Рашковски, премиерот Заев, ги повика институциите да го испитаат случајот. Тој лично проверил и констатирал дека законот не е прекршен. Располагаме со софтвер кој е одстапен на државата за 5 од предвидените 8 милиони денари. Луѓето кои што се инвентивни во државата, кои што се докажале во својот приватен и професионален план и требат на државата да бидат ангажирани. Но секако исто така да потврдам, ако било кој се огрешил во законот или има барем неетичко постапување во делокругот на своето работење, јас сум тој кој што ќе преземе директно понесување одговорност за таквиот човек кој што направил такво однесување, односно ќе побарам негова оставка или негово разрешување. Но опозицијската ВМРО-ДПМН не смета дека е срамно и неморално луѓе од власта да одат на луксузни одмори среде пандемија. Пресметале дека семејниот одмор на Рашковски во Мексико чини 20.000 евра, а на Љупчо Николовски во Дубај околу 10.000 евра. Од каде им се 10.000 евра за еден одмор? Платата на Љупчо Путерот и Рашковски е нешто околу 60.000 денари. За одмор во Дубај и Мексико се потребни една, односно две годишни плати на двајцата. Тоа значи дека или двајцата не јаделе ништо две години за да одат на одмор, или имаат приходи кои не ги прикажале во нивните анкетни листови. Од преку океанското Мексико Рашковски порача: нема место за сензација, на одмор сум до 31 март. Три години не сум бил на одмор, а на сопругата и е роден ден. Следам се што се случува. А случувањата кои предизвикаа силен интерес датираат од пред 8 месеци. Тогаш, како генерален секретар на владата, Рашковски набавил софтвер за сообраќени прекршоци во износ од 81.000 евра. МВР објави дека ниту знаеле за тој софтвер, ниту им треба. Се работи за систем и уреди за контрола на брзината во сообраќајот и за изрекување казни, на кој како пронаоѓач во 2018-та е подпишан самиот Рашковски. Иако тој демантираше дека патентира оваков софтвер со објаснување дека имал само идеја, Националната асоциација на пронаоѓачи порача дека штом нивниот член и укажал чест на државата тука да го пласира својот патент, треба да го поддржиме, а не да го плукаме. Наим потенцира и дека патентите не подлежат на тендери, а ваква безбедносна опрема може да се продаде само на надлежни институции. Но Антикорупцијската комисија одлучи да постапи под опрен глас. Ке отвори предмет за да утврди зошто е купен софтвер што не е во функција.